Ова е тригодишната Блирта. Таа се изгорела со врела вода од тенџирато кој го повлекло од шпуретот. Таа секој ден живее со булки поради тоа што нејзините родители немаат доволно пари за да ги санираат изгорениците. Теќе ја возьмо кадејка, пекуште вешком тронат кчија, бурим па пун, па курджо. Е нова да учате, кишкуиште дејган. Скоро се ки куштат, јаште кам научати. Сато боне ни тробок, тија бајце цулве, куре паше кишмар, а ме пас нели да ни куште мрена пак мандрише, она ки ти јаш пи ки мечати. Уј вал, уј нека мал, чекам луе, нека мал река дјеген шпи, то ке чао факи дверан, скичка тај шефш. Динака, вала чиш ја уми, така мал стоје бајт, аз доктор за пешојот се спи јав ми дени паре, дени сен, аз по нарокин дор, зати доктор те банам че што е па, дати ни гру, лектопо да им паре ме чуе. Додека мајката раскажува за несреќата, другата кирка не престануваше да плаче. Мевљуде се жали на лошите финансиски услови и вели дека тие како семејство немаат никаков приход. Че то дија, че кет, че то горија да че соба. Енча ден мене шупе, че ти имаја тоа биле куркошати кои имај медну кре, а ти кет микробе, кечка ми боча, ти мене кој ти имај ми. Че да вете шифни, дени шифни кој имај ми. Мене шпо реча ти зи, че ти бај, че ти курджо, аз боле раскопатил, че ти е кам ниха манджик, че лјао ми. Се разделив модува семејство со надеж дека оваа приказна ќе допре до хумани луѓе кои ќе им помогнат.